може да бидеме овде, соберени на ова место, каде што се проповеда или зборува од Божито Слово, каде што можеме да се учиме, каде што можеме да го славиме Бога, да се радуваме и да имаме заедништво. Нека и ова утро, оваа служба за слава на нашиот Господ и Спасител Исус Христос, ја започнеме со песната број 72. Денес е денот Господен. 72-от број. Читаме псалмот број 91, кој сака може се отворите библиите. Псалм број 91. Кој живее под закрилата на Севишниот, тој престојува во домот на Небесниот Бог. И ќе му рече на Господ: ти си мој застапник, ти си моје прибежиште, мој, Бог мој, и на тебе ќе се надевам. Зашто тој ќе те избави од стапицата на ловецот
и од чумата погубна. Со плеките своји ке те осени и под крилета негови ке бидеш во сигурност. Неговата верност е штит и одбрана. Нема да се уплашиш од ноќен страв, ни од стрела што лета дење, од чумата што пустоши во темнина, од зараза што опустошува напладне. Покрај тебе ќе паднат илјада и 10.000 десно од тебе, но до тебе нема да се приближат. Само ќе гледаш со очите свои и ќе гледаш казната на нечестивите. Зашто Господ ти е засолниште, надеж моја, Севишниот го избра за свое прибежиште. Зло нема да ти се случи и неволја нема да се приближи до шаторот твој. Зашто што ќе им заповеда на ангелите свои за тебе да те чуваат на сите патишта твои. Ќе те понесат на раце да не ја сопнеш од камен ногата своја. На отровница и на змија ќе нагазуваш, лав и змеј ќе сгазуваш. Бидејќи се надеваш во мене и ќе го избавам и ќе го заштитам, зашто го позна името мое. Ќе повика кон мене и ќе го чујам. Со него ќе сум во неволја, ќе го избавам и ќе го прославам. Ќе му дадам многу денови и ќе му го јавам спасението од мене. Амин. Нека да се исправиме за молитва. Господи и Татко наш Небесен, ние гледаме и знаеме дека Твоите обеќанија, кои Ти ги даваш, се многу големи и никогаш не отстапуваш од нив. Ти обеќаш дека ако Ти си наш Бог, ако ние Те прифатиме Тебе, тогаш Ти ке не чуваш, Ти ке се грижи за нас, Ти ке не водиш во нашиот живот, па што и да се случува околу нас. Господе, ние тоа го гледаме. Како Твојата таткова рака не чува, како Ти се грижи за нас, кога ние сме слаби, кога ние сме во неволје, кога ние сме во опасности, Твојата рака не штити. И Господе, Ти не отстапуваш од тоа. И затоа сакаш и ние да не отстапуваме од Тебе, да не се отдалечуваме од Тебе, да не Те напуштаме и да не залутуваме по други работи кои ќе го одзимат нашето внимание, нашето време, нашите сили, на место да го посветиме на Тебе. Господе, ова утро сме дојдени овде да Те отдадеме слава и чест на Тебе, за тоа што Ти си нашиот Бог. Господе, за тоа што Ти не повика да бидеме Твои деца, за тоа што Ти ни опрости нашите греови, за тоа што, Господи, Ти ни даваш надеж, ни даваш сигурност, за тоа што Ти ни даваш љубов и за тоа што Ти си обекел дека ќе ни дадеш вечен живот. Господе, доаѓаме да прославиме, доаѓаме да го издигаме Твоето свето и величествено име. Доаѓаме, Господи, да имаме заедништо со Тебе, да имаме заедништо помеѓу себе. И, Господе, нека Твојот Дух не исполни, ги исполни нашите срца преку Твоето Слово. Ти не благослови, Господи. Дај да можеме да го разбираме Твоето Слово и да можеме да го прифаќаме. Те молиме, Господи, за тие кои што се болни, тие кои што се на постелата, тие кои што не можат да дојдат. Господе, благослови ги таму. Укрепи ги нивните тела, ојача ги, Господи, и по Твојата волја, оздрави ги. Нека биде се за слава на Тебе, Господи. Се предаваме во Твоите раци и Те молиме во името на Исуса Христа. Амин. Како втора песна ќе испееме 186. Не чекај, дојди кај Исуса.
186. Не чекай, дойди кај Исуса, сега е време и добар час. Покрај тебе е во овој мир, кани со наден глас. Е, Словото ни вели, кога ќе го чуеш Божиот глас или Божиото Слово, не го затварај своето срце. Не го стегај, отвори го, да може да влезе. Ние сме тие кои му дозволуваме на Божиото Слово да влезе во нашите срца. Тоа е исто како една просторија. Ако сакаме да влезе свеж воздух, чист воздух, мораме да ја отвориме вратата или да го отвориме прозорот. И така да влезе чист воздух внатре. Или што велиме кислород да влезе. Така и со Божјото Слово. Ако сакаме да влезе во нашето срце, треба да го отвориме нашето срце, да не го затвараме, затоа што Божјото Слово е тоа кое нас не обновува, соживува, исполнува, и ни дава сила да продолжиме во овој свет да живееме.
Ве поздравувам сите во Божито име. Ова утро помеѓу нас и ќе не води во Божито Слово нашиот брат Давид Банскулиев. Нека Бог му дава мудрост, зборови кои ќе продират во нашите срца и да можеме да го чуеме Божиот глас кој ни зборува ова утро. И нека Бог да ре благослови. Благодари, брат. Добар ден и од мене. И драго ми е да можам да бидам денеска повторно тука со вас и да можам да споделам Божето Слово. Ако имате Библија пред вас, можете да отворите во Евангелието по Марко, 10-та глава. Ќе го прочитаме текстот од 17-тиот стих надоле. Значи, Марко, 10-та глава од 17-тиот стих. А кога излегуваше на пат, дотрача некој, падна на колена пред него и го праша: «Учителе добар, што треба да направам за да наследам живот вечен?» Исус му рече: «Зошто ме нарекуваш добар? Никој не е добар освен единиот Бог. Заповедите ги знаеш: не прелюбодействувај, не кради, не сведочи лажно, не навредувај, почитувај ги татка си и мајка си». А тој му одговори и рече: «Учителе, сето тоа сум го запазил уште од младоста своја». Тогаш го погледна Исус, му омиле, па му рече: «Уште една работа ти недостасува. Оди и продај се што имаш, раздај го на сирома си и ќе имаш богатство на небото, па дојди и врви по мене». Кога ги чува ја зборови, тој се изненади и се отеде нажален, зашто имаше големо богатство. Ако стигнеме понадоле и со времето, ако можеме, ќе го прочитам и остатокот од текстот, но сакам сега да се фокусираме малку на тој дел кој го имаме прочитано. Прашањето кое што денеска сакам да размислуваме е како да имам вечен живот. Или што треба да правам за да имам вечен живот. Не знам, може би сте се сретнале со некои луѓе, додека имате разговарано и да прашате се како да имам вечен живот, или што треба да направам за да имам вечен живот, па ќе почнеме да им даваме некои правила, или самите се прашуваме како да имаме вечен живот. И уште едно друго прашање, кое е многу битно за да го разбереме, вечниот живот не почнува кога ќе бидеме заедно со Исус, него почнува тука, на земјата. Обично луѓето размислуваат, нели, од кој ќе заминеме од овој свет, ќе добиеме вечност. Во вечноста почнува уште од сега. И тој млад човек поставува едно многу битно прашање на Исус и му вика: «Како јас сега можам да имам вечен живот?» Се наваѓа текстот исто така ни е запишен и во Евангелието по Матеј, 19-та глава, и во Евангелието по Лука, 18-та глава. Таму ни се дават малку и повеќе детали за тој човек, кој е бил и каков е бил. Значи, ни се вика дека е бил млад и дека е бил управник. Значи, во негово време да биде толку млад и да биде успешен и да биде богат, сигурно е постигнал многу и може да се огледат на него. Има еден добар став, значи, размислува за вечноста, размислува за после што со тој живот тука. Знаеме дека во времето на Исус постојат 4 групи, религиозни групи. Едните од нив се фарисеите, другите од нив се садуцеите, кои не веруваат дека после живот после смртта. Трета група е, имаме зелотите, кои сакат да ги нападнат римјаните и да се ослободат од нив за Израел да биде чист. И четвртата е есените, кои што сакат да се избегат и да живеат во пустињата. Па, повеќе од коментарите мислат дека тој човек кој сега се наваѓа тука пред Исус, дека е еден фарисеј кој ве верува, нели, дека има живот после смртта, и како може да го наследи тој вечен живот. Знаеме дека е бил веќе управник, таму како што ни пишува во Евангелието по Лука. И Исус е на пат према Ерусалим, кога веќе треба да биде расна. И претходно ги благословува децата и вика, нели, нека дојдат децата кај мене, јас им давам благослов. И сега тој човек
од почит, трче, трче, трче и сака нешто да направи, му вика, учител е добар, му паѓа и се поклонува, што треба да направам за да имам вечен живот? Што мислите, дали е прашањето во ред? Да или не? Јас мислам дека прашањето не е во ред. И ќе ви кажам зашто. Младиот човек поставува прашање, што и јас треба да направам за да имам вечен живот? Што ние можеме да направиме за да имаме вечен живот? Кој од нас, вклучувајќи се самиот себе, може да направи нешто за да има вечен живот? Како ќе го задоволиме, како ќе задоволиме Божјата правда? Како ќе го откупеме нашиот грев? Колку добри треба да бидеме за Севишниот, Семуќен, совршен Бог да може да ни опросте со нашите добри дела? Значи, треба да бидеме совршени, да не сгрешеме, за да можеме да бидеме оправдани. Возможно ли е? Не. Затоа што ако секој погледна во себе, знае дека има барем една крива работа која ја направил, што е минимална. А ние грешеме многу пати во денот. И во саатот. Што јас треба да направам за да добијам вечен живот? Ништо. Вечниот живот ни е поклон, ни е дар од Бога, ни е и самата вера ни е дар од Христос, затоа што знаеме дека Христос дојде на таа земја да ја плате казната за нас грешните луѓе. За Он да биде раснат и да ги земе нашите гревови, да биде ставени на Него, да после умре и после три дена на воскресението и ни ја дава таа милост, знаејќи дека Он е Бог, ни дава милост, ни ги отвара нашите срца, нашите умови, да ја разбереме неговата љубов, за да бидеме спасени и да бидеме во заедништво со Него. И од кога ќе биде човек спасен, заедништвото со Христос почнува од тој момент. Не почнува, нели, кога ќе идеме ние веќе во Небото. И младиот човек, иако со многу почит, доваѓа и се поклонува пред Исус на начин како што ги имат почитувано учителите во тоа време, и да му каже, сега ти си учителе добар, сега кажи ми како јас можам да добијам вечен живот. И кога го користи зборчето добар, му вика совршен, безгрешен, праведен. Исус му одговара и му вика, зошто ме нарекуваш добар? Никој не е добар освен Бог. Дали Исус е Бог? Да. Но тој млад човек доваѓа пред Исус и он го почитува како учител и му дава наслов на учителот кој што припаѓа само на Бог, дека вика дека е добар. Во Римјаните 3 глава може да прочитаме што не се вели. Од 10 стих. Како што е напишено, нема праведен ниту еден, нема разумен, нема кој да го бара Бога. Сите се отклонија заедно, стана развратни, нема кој да прави добро, нема ниту еден. Нема ниту еден човек на земјата кој што е добар. И сега тој млад човек, учен, успешен, богат, управник, се поклонува пред Исус и му вика, ти си добар учител. Но не го гледа на Исус како Бог. Го гледа само единствено како учител. Затоа што знае дека неговата порака е добра, затоа што знае дека Исус получува добро, затоа што знае дека Исус прави чуда. И сега он сака самиот со себе да се издигне и да каже, ти си добар учител, јас сакам да те следам, па кажи ми сега јас како можам да бидам добар. Но Исус му одговара, ти ме нарекуваш добар, но никој не е добар освен Бог. Ти не веруваш дека јас сум Бог.
ти веруваш дека само јас сум учител. Но, ако сакаш да знаеш веќе како можеш да добиеш вечен живот и што треба да направиш, Исус му одговара. Ги знае заповедите, нели? Не прелюбодействуй, не кради, не сведочи лажно, не навредуй, почитуй ги татка си и мајка си. Ако разговараме со некои луѓе денеска и ако ги прашаме кои се Божите заповеди, што ќе ни кажат прво? Најчесто кој е одговорот? Не лажи, не кради, не убивај, нели? Тоа е најчестиот одговор кој ние ќе го добиеме. А не прелюбодействувај, пази да бидеш добар. Сето тоа луѓето ќе го кажат. И Исус, знаејќи што е во срцето на младиот човек, исто му го кажува. Ги знае заповедите. Втората половина од Божите заповеди. Знаеме дека има 10 заповеди и Исус му кажува сега, не чини прелюба, не убивај, не сведочи лажно, не навредувај, почитувај ги си татко си и мајка си. И тој човек си вика, аха, не прелюбодействувам, не крадам, не сведочам лажно, не навредувам, си ги почитувам татко ми и мајка ми, вика, тој одговори, учителе, сето тоа сум го запазил уште од младоста своја. Јас си ги пазам тие работи, уште од кога си бев малечко дете, си ги пазам. И верувам дека многу од нас може да го одговорат истото. Не сум убијал никој, не сум открадел од никој ништо, не сум направил прелюба, не сум сведочил лажно против некој и така натаму и така натаму. Многу од нас би го одговориле сето тоа. И би биле многу морални. И би биле многу добри на еден начин така да изгледаме. Но колку луѓе и од различни религии и кај нас во селото, знаеме луѓе кои што не едат во црквата или се декларират како неверни, па сепак и они немат убиено, и они немат излажено, и они немат украдено, и они немат направено прелюба, но значи ли тоа дека ќе имат вечен живот? Значи ли дека нашата праведност или дека нашето однесување или дека нашето надворешно со тоа што ние ги почитуваме или вршаме некои заповеди, дека со тоа ќе имаме вечен живот? Не. Не. Пред некој ден имам разговор со едно младо дете и или кажах му дека сум верник и дека сум теолог и имаш едно прашање. И вика детето, е сега кажи ми ти на мене, вика, кога се посте, рибата ли е мръсна или јајцето е мръсно? От рибата има крв, а јајцето не мало крв, па сега кој е по-посно или кој е по-мръсно от сите тие работи? И го питах, зашо е това важно? Па вика, не ли така сме учени от црквата веки, кој ќе има великденски постови, кој ќе бъдат тие други постови, сакам да ги држам и да не сгрешаме от сите тие работи. Сварно ли мислиме дека на Бог му е битно дали ќе биде мръсно или нема да му биде мръсно јадењето? Дали некој ќе јаде мръсно или нема да јаде мръсно? Знаеме во Марко што пишува там во 7 глава, не е тоа што влева во устата што го прави човекот нечист, него тоа што излегува од нас е тоа што не прави нечисти. Кога шираме омраза, кога клеветеме, кога уговараме, тие се работите кои што ние треба да ги правиме. И младото дете станува во заблуда, мислејќи дека ако го држеме постот, или не јадеме риба, или јадеме јајце, или нешто од тие делови, дека ние ќе добиеме Божјата наклонетост и дека Бог ќе ни става еден плюс во неговиот тефтер и утре други ден кој ќе можеме да застанеме пред него, ќе кажеме, а Боже, јас го чувам постот и затоа сега ти треба да ме пуштиш во рајот. Нема да оде. Можеме да бидеме формални, можеме да бидеме од надвор, значи да изгледаме дека вршеме работи на христијанство, но ако ставот и срцето не е во ред со Исус, не правиме ништо. Учител е добар, што треба да направам за да имам вечен живот? И знаеме
Исус што вели за себе. Во поготово во Евангелието по Јован, 6-та глава, 35-тиот стих, он века: „Јас сум лебот на животот. Јас сум светло во светот.“ Јован 8-та глава. „Јас сум вратата, низ која што луѓето треба да влезат и да го добијат рајот.“ Он е добриот пастир. Исус е тој на кој што треба да бидат луѓето фокусирани. И тој млад човек, иако го има следено на Исус, иако ги има гледано неговите работи, иако го има следено неговиот пример и кој што сака да го следе, пак си го става акцентот на себе, што сега јас треба да направам. А само да прочитам уште така, во Евангелието по Јован 10 глава, од 27 стих, и се вели вака: „Моите овци го слушаат мојот глас и јас ги познавам, и тие одат по мене, и јас ќе им дадам што? Вечен живот. И никогаш нема да загинат, и никој не ќе се истргне од раката моја. Мојот Отец што ми ги даде е поголем од сите, и никој не може да ги грабне од раката на мојот Отец. Јас и Отецот сме едно.“ Вечниот живот е само во Исус Христос. Не е во некои дела и не е во некои други форми. Го знаеме сите стих од Јован 3.16. Нели? Златниот стих, што вика: „Зашто Бог толку го возлюби светот, што го даде што? Својот единороден син, да секој кој верува во него не погине, него да има вечен живот.“ Не се вика, и самиот Исус не вика: „Ако ти ги држеш саботите, ако ти не прелюбодействуваш, ако не убиваш, ако не крадеш, ако не правиш сите тие работи, тогаш ќе имаш вечен живот.“ Но да веруваш во Исус Христос. Јован 17 глава, 3 стих. „А животот вечен е тоа, да те познаат тебе, единиот вистински Бог и испратениот од тебе Исус Христос.“ Луѓето сака да имат вечен живот, луѓето сака да бидат во рајот, но не сака да го следат на Исус Христос. Не сака да ја стават својата вера во него. Верувам дека ако направаме една анкета во нашата земја, дека многу од луѓето би кажале: „Да, јас сум верник и јас верувам во Исус Христос. И јас не го негирам сето тоа, дека Исус не постоја, но што значи само да се верува? И ѓаволот верува, како што не се вели во Јаков, но трепери. Ако не го следиме, ако не одеме по Божиот пример, не правиме ништо, ако не одеме по Исусовиот пример. И Исус му кажа, нели, на младиот човек: „Заповедите ги знаеш, не прави тоа и тоа и тоа и тоа.“ И младиот човек сега си вика: „Добро, супер, уште од малечок сум го запазал сето тоа и јас го пазам сето тоа. Значи, добро е, на добар пат сум. Значи, држам го тоа што учителот го кажува.“ Исус му вика: „Е, сега ти фале само уште една работа. Таа една работа, ако ја направиме, значи, готово. Значи, ти ќе можеш да имаш вечен живот.“ И знаете како е, нели, кога работиме, е, само уште това да го завршим и готово, после сме мирни. И сега, ајде, младиот човек, како веќе во ентузиазам, целиот возбуден, да видам што ќе се случи, како ќе биде, што треба да направам, за да го имам тој вечен живот. Исус му го гледа мило и му вика: „Оди, продај се што имаш, разди го на сиромасите и ќе имаш богатство на небото, и дојди врви по мене.“ Ако го читаме стихот така и ако размисламе на него, звучи како Исус да не повикува и да го повикува младиот човек да се оттргнеме од материалното и да земаме, значи, да продадеме се што имаме, да станеме буквално бездомници на еден начин, и за да може да го раздадеме тоа, пак да имаме вечен живот. Така ли? Така можеме да разбереме по текстот. Значи, оди, продади се, ако сакаш да имаш вечен живот, и дај го на сиромасите, па дојди врви по мене. Значи, сите треба да бидеме
от денеска, кога ги сидаме сега после службата, да си продадаме куки, коли, все що имаме, да раздадаме на тия, що немат, за да може да имаме вечен живот. Не го говори Исус това. Исус не е против и Бог не е против богатството. Знаеме, в Библията гледаме много примери, къде що Бог ги има благословено някои луги да бидат материално сбринати, да бидат материално обезбедени. И цар Давид е бил един от нив, Авраам е бил един от нив. Значи, в Стариот Завет можем да видим много такви примери, кога има богати луги, Бог и Йов исто така, кога Бог им има дадено, за да имат. Но, не е Бог против богатството. Бог е против идолопоклонството. Бог е против идолопоклонството. Втората половина от заповедите я прочитаме. Кое е първата заповед, която Бог им я даде на израелците, додека бяха в пустинята преко Мойсей? Кое беше първата заповед? В книгата на Излез, в Стариот Завет, 20 глава, от първият стих ги прочитаме. Тогаш Бог ги каже овие зборови велейки. Я съм Господ, Бог твой, кой те изведе от земята египетска, от домът на робството. И първата заповед е: немой да имаш други богови освен мене. Това е първата заповед, която Бог е дал. Немой да имаш други богови освен мене. Да се навратам на прашението, кое предходно го поставив. Кое разговараме с луѓето и кое ги кажем, нели, кое е първата заповед, кои са Божите заповеди, не кради, не лажи, не убиви. А, добро, аз ето тоа си го правам. Но кое ќе пидеме на първата заповед, немај други богови освен мене, е тука веќе станува проблем. Голем проблем. Знаеме царот Давид, кога погреши, он погреши со прелива, така ли? Но шо, после това шо направи? Направи и убийство, почна да и украде, нели? Друга жена взема, почна да лаже, не ги почитуваше Божите заповеди. Се направи лошо, затоа што ја немаше држано првата заповед, затоа што стави нешто пред самиот Бог. Ставија својата страст, ставија својата похота пред Бог и направи грев. Младиот човек, сега тука кој не во Евангелието по Марко, за кој разговараме, си го има ставено богатството пред Бог и сето тоа го оттргнува да го следи вистински на Исус. Исус му вика, ако сакаш да имаш вечен живот, сега треба това да го направиш. Оди, продади го селото твој имот и раздади го на сиромасите. Зошто? За да имаш вечен живот. Тогаш вика, от кој ќе го раздадеш на сиромасите, ќе имаш богатство на небото и дојди врви по мене. Не само што треба да го дадеш, него дојди и врви по мене. Што му викаш Исус на младиот човек? Оттргни се од твојот идол. Оттргни се от твоят идол. Твоят идол е богатството. Ти сакаш да сбираш земни богатства колко што можеш повеќе. Оттргни се от него. Ако сакаш да имаш вечен живот, продай го. Реши се от него и дойди следи ме мене. За друг сето това може да биде кариерата. Сака да биде успешен на работното место и цело време праве работи, и го остава Бог на друга страна, зашо? За да добие нещо. За трет може това да биде храната. Исто може да биде идолопоклонство. Значи, кой ти каже, не можам аз без леп, не можам аз без кока-кола, не можам аз без некои работи. Ние не можем без Исус Христос. От това трябва да бидеме зависни. От това трябва християнин да биде зависен. От Исус Христос. А не од некои земни работи. Во Евангелието по Лука, 9 глава,
23 стих вика така. А на сите им зборуваше: ако некој сака да оди по мене, нека се одрече од себе самиот, нека го земе крстот свој секој ден, нека ме следи. Зашто кој сака да го спаси животот свој ќе го загуби, а кој ќе го загуби животот свој заради мене, тој ќе го спаси. Зашто какво му е ползата на човекот ако го добие целиот свет, а себе самиот се изгуби или се направи штета? Кој сака да оде по Исус Христос, треба да се откаже од самиот себе, да не бидам јас на прво место, да го земе својот крст и да врве по Исус Христос. Младиот човек, ако е сакал да врве по Исус Христос, ќе се откаже од самиот себе. И затоа кажав дека прашањето кое што он го има поставено, дека му е криво поставено прашање: што јас треба да направам за да имам вечен живот? Јас сум господар на мојот живот, никој не смее да ми наредува. Нити шефовите у фирмата, нити сопружниците, нити родителите, нити децата и така натаму, и така натаму, и така натаму. Јас сум си газдата, јас ќе си правам јас како што сакам. Јас самиот ќе си ги изработам тие работи, јас самиот ќе се потрудам за да имам вечен живот. Јас. Се додека имаме јас, не можеме да дојдеме чисти пред Исус Христос и пред Бог. Кој сака да врве по мене, треба да се откаже од самиот себе. Јас да не постоја. Грешната природа која што е во нас да се умртве. Да бидеме послушни на тоа што Божиот збор ни го вика. Ако вика не убивај, да не убивам за тоа што Бог ми кажува дека не треба да убивам. За тоа што сакам да бидам послушен на Неговиот збор. Ако вика не кради, не сведочи лажно, сакам да бидам послушен за тоа што Божиот збор тоа ми го вели. Да не биде јас, него да биде Христос во нас. Знаете, многу пати кога се разговараме со некои луѓе, така сакам да кажам дека обично денеска во христијанските кругови ние имаме доста знаење. Значи, знаеме што Библијата ни кажува, знаеме како Библијата ни, кои работи ни ги кажува, но за жал, многу малку го имаме живењето и послушноста од Божјето Слово. Што можеме да бидеме сведоци многу повеќе низ тие кругови. Знаеме како треба да биде, но не знаеме да следеме и не знаеме да бидеме послушни. И тоа е тоа што треба да се искорени од нас. Јас. Мојата грешна природа. Да биде Христос во мене, а не јас. И кој сака да ме следи, Исус вика, нека си го земе крстот. Следењето на Исус не е лесно. Не е лесно, има цена во сето тоа. Само исто во 9 глава од Лука, таму на крајот од 57 стих, Исус додека патува, доваѓат некои луѓе кај Исус и му викат: Господи, ќе врвам по тебе каде и да одиш. Ти си супер учител, добро е кај тебе, значи ти има здрава наука. Тоа што го кажуваш ти е исправно. Ти говориш против фарисеите, говориш против лицемерите, говориш против сите тие луѓе. Јас сакам да врвам по тебе. Исус му вика: лисиците си имат легло, птиците небески си имат гнезда, сино човечки нема каде глава да засолне. Царот на сите цареви кој дојде на таа земја беше положен во јасли, во место каде што животните јадат. Знаеме дека царевите спијат во удобни кревети, а Исус пиеше во бродови. Знаеме дека царевите имат убави палати. Исус пиеше по куќи или на отворено. Знаеме дека царевите имат слуги. Исус дојде да слугува. Лисиците си имат легла, птиците си имат гнезда, може да се скријат некаде, но ако го веќе следеш Христос, биди спремен да немаш, што се вика, и место удобно, за да можеш додека го следеш на Христос. Знаеме дека првите христијани беа прогонувани и дека беа убивани. А ние се още сме, фаламо на Бога, значи ще имаме таа благодат да живеем во мирно време. Птиците си имат гнезда, лисиците си имат легла, а сино човечки нема глава каде да солне. Ако сакаш да ме следеш, биди спремен на таков живот. Друг вика:
На друг Бог му рече, върви по мене. А той отговори, допусти най-напред да одам да си го погребам татко ми. Ако веке викаш дека не е богатство в християнството, како што му кажа на предходния човек, сега допусти ми първо татко ми да умре, да го погребам, да си го вземам наследството, кое ме следува, па после тоа, кој ќе одаме по тебе, Исус, ако ние заглаваме некада во некоја пустиња и во некое место каде што не е удобно, јас ќе си имам пари, па ќе можам да отидам во некое место таму, да си најдам барам топол дом, да можам главата да се на место. Пак сакам удобност. Вика, Исус му каже, остави ги мртвите, да ги погребуват мртвите, духовно мртвите, тие што не го знаат Бога да се грижат за тие работи. А ти оди, вика, не разгласувај го Царството Божие. Трет пак му дојде му, вика, Господи, ќе дојдам по тебе, но дозволи ми најпред да се опростам од своите домашни. Исус му рече, никој што ја става раката своја на работа и погледнал назад не е достоен за Царството Божие. Сакаме да го следаме на Христос, младиот човек сака да го следа на Христос, сака да има вечен живот, но не е спремен да се откаже од своето богатство. Ние сакаме да имаме вечен живот, или многу луѓе во нашето средина сака да имат вечен живот, но не се спремни да се оттргнат од својата грешна природа. Не се спремни и не сакат да се отделат од нивното јас. А верувам дека за нас кои веруваме, дека и ние сме биле во таа ситуација. Колку пати може би порано не имат, пред да го запознаеме Христос лично, сакам да кажам, не имат и сведочено, не имат и говорено како треба да бидеме, значи, која е цената, како треба да ја ставаме нашата вера во Христос Исус, дека Христос е тој кој што има платено казната за нас, дека тој е тој кој што не откупува од пеколот. Сето тоа се биле празни зборови за нас. Сето дека самиот Бог преко Неговиот Свети Дух не има допрено и да не открие таа вистина. И после сето тоа да стане стварност. Да го ставаме Бог на прво место. Сами по себе, со својата праведност, не можеме да добиеме вечен живот. Нема шанси. Продај, дади и дојди следи ме. Дади на тие кои што немат, па тоа ќе да видиме твојата праведност. Не само да биде, не лажам, не убивам, не чинам прелюба. Подај го тоа, раздај го, утргни се од твоето идолопоклонство, па тогаш ќе видиме твојата праведност. И човекот на сето тоа веќе кој што сакаше така убаво да има вечен живот и да биде во заедништво со Исус, ојде, продаде го имотот, нели, и раздаде го на сиромасите и почна да врве по Исус, почна да оде таму каде што Исус му вика нема да има топло место, нема да, нели, да бидат како лисиците и како птиците, дека не може да очекува удобност, и тој сето тоа го направи и го остави, нели? Не. Човекот вика си отиде, кој ги чути овие зборови, тој се изненади и си отиде нажален, зашто имаше големо богатство. Си отиде нажален за тоа што имаше големо богатство. Кој Исус ни вика, или ќе ни каже, сакај го својот непријател, ти ќе си одеш нежален, или јас, и ќе кажам, не му простувам, не можам јас на него да му простам, он ми има многу сгрешен. Кој Исус ќе ни каже, немој да имаш други богови освен мене, ќе си одеме нежален не за тоа што ќе си кажеме, не, јас морам да се изградам мојата кариера. Кој Исус ќе ни каже, сакај го Бог со цело срце, со цела душа, со се што си, јас ќе си одам нажален за тоа што сакам нешто друго повеќе од него. Тие се работите кои што ние треба да ги решаме. Идолопоклонството. Се што доваѓа пред Исус.
И вечният живот почнува тука, на земјата, кога сме во заедништво со Исус Христос, кога се молим, кога учитаме неговиот збор, кога разговараме за него, кога имаме заедништво со други христијани. Не е тоа само нешто кое ние очекуваме дека ќе бидеме во небото. Да, супер е тоа и Бог ни го дава тоа обеќание дека ние можеме да бидеме со него и дека верните ќе бидат со него во рајот, но заедништвото почнува тука. Одењето со Исус Христос почнува тука на земјата. Следењето на Исус Христос, не вика Исус Христос, ќе дојдеш, ќе ме следеш во моето царство на небото, него вика, дојди, следи ме сега тука на земјата. Откажи се од твојата, од твоето јас. Откажи се од идолопоклонството. Откажи се за тоа што ти мислеш дека можеш нешто да направиш. Следи ме мене. Во Матеј таму 11 глава знаеме со што вика. Вика, дојдете кај мене за тоа што мојот јарем е благ, е лесен. Дојдете кај мене. Ние ги имаме обеќанијата од Христос, ги имаме зборовите негови, ги имаме водството негово, знаеме, но не го користиме сето тоа. А да знаеме дека нешто се случува, например, друго у селото, дека се раздава нешто или бесплатно, дека има сите, ке трчат таму да отидат. Ги знаеме Божите зборови, го знаеме Божите обеќание, но не сакаме да бидеме послушни на него. Оттргни се од идолопоклонството. Секој сам нека си одговоре што е тоа за него. А верувам дека секој има проблеми и дека секој има нешто кој што му е тешко да се носи со сите тие работи. Бог Христос го има решението. Он го има, он го има благиот терет. Предадејте ги во молитва сите тие работи на Христос. Знаејќи дека било кој греф и да го имаме починето, Бог веќе го има упростено. Затоа што кога Христос ојде на крстот, не ојде само за еден греф или за два грева, ојде за сите гревови да бидат подмирени према него. За ние да бидеме праведни пред Бог, за ние да можеме да го имаме тој вечен живот, за ние да можеме да бидеме во заедништво со него. Не беше казната платена на пола, но казната беше платена целосно. И да бидеме свесни дека еден ден сите ќе застанеме пред Бог, на судниот ден кога ќе одговараме за нашите дела. И прашањето нема да биде дали ти, Давиде, ги имаш држано заповедите, не си лажал, не си крадел, не си убивал, него дали имаш и го следено и веровано во Синот Исус Христос. Тоа ќе биде прашањето за вечен живот. Дали јас го следам, верувам во Исус Христос? Дали јас сум послушен и сакам да се оттргнам од своето идолопоклонство и да го следам Исус Христос? Тоа е прашањето. Тоа е прашањето на кое што ние треба да се одговориме. Дали Исус Христос е број еден во нашиот живот? Дали стварно ќе се оттргнем од сето лошо кој што он ни го вика преку неговиот збор? Вечниот живот не почнува тука. Казната за гревот е веќе платена. Ако ние викаме, да, јас, знаете Исус како им викаше, нели, на овците и на козите, кои ќе кажат, ние ќе им каже на едните, тргнете се на другата страна и одејте во вечна пропаст. Одејте во вечна пропаст. Вечен оган, вечен пекол. Затоа, зашто? Зато ти мислиме дека, нели, сме вршили некаква праведност и ги слушаме Божите зборови, не ја градаме нашата куќа на камен, него на песок. И кога правиме работи само за нашето его да биде задоволено, но не за Бог, знаеме, Библијата јасно ни говори, ќе биде оделување. Некои луѓе ќе завршат во пеколот, другите ќе бидат во Божието царство. Но, за сето тоа ни е потребна Божијата, да бидеме со Бог, да бидеме со Христос, ни е потребна Божијата милост и ни е потребно понизно срце, кој ќе кажеме, не сакам јас да бидам главен во мојот живот,
него Исус Христос да биде главен во мојот живот. Прашањето, пак ќе го кажам, што треба да направим за вечен живот, да имам вечен живот? Ништо. Ти не можеш ништо да направиш, нити јас. Исус Христос има направено се. Затоа да го следиме целосно, да му бидеме послушни на тоа што ни укажува преко неговиот збор. Амин. Ќе може да станеме за молитва. Господи Исусе Христе, Ти си достоен Бог за секој чест и слава и на Тебе Ти припаѓа секој чест и слава. Ти си, Господе, створител на се што го имаме тука во земјата. Ти, Господе, совршено знаеш се, воде се и познаваш нашите срца. Познаваш, Господе, во секој ден од нас што има и како има. Познаваш, Господе, со кои ситуации ние се носеме. Ти познаваш со кои се нашите идоли и кои се работите кои што ние треба да ги отргнеме. Те молам да ни опроста за сето тоа кој што често пати или многу пати не размислуваме и не сме свесни дека Тебе треба да Те ставаме прв и дека работите кои што ги вршаме треба да ги вршаме за Ти да бидеш прославен и за Твоја слава да се однесуваме стварно како Твои деца. Та молам, Господе, да Ти ги менуваш нашите животи, да Ти ги менуваш нашите срца и да Ти ги доведеш Твоите луѓе до спасение. Очисти не од секое зло, очисти не од секое неправда, очисти не, Господе, од се што е грешно во нас, да можеме да стоеме чисти пред Тебе, да одеме да Те следеме чисти на таа земја. Знаеме дека Ти преку Твојот Свети Дух веќе не имаш оправдано за Твоето царство. Но помогни ни тука да можеме да бидеме секој ден се послични и послични на Тебе. Те молиме за Твојот благослов на секој ден од нас. Те молиме, Господ, за благослов на таа заедница. Да Ти, Господе, ги доведуваш Твоите луѓе да го слушат и да растат во познавањето на Твоето Слово. Да молиме, Господи, за нашата држава, да Ти ја водиш и да ги спасеш луѓето, да ги спасеш од вечната пропаст и да ги донесеш во вечен живот. Да молам да не употребе секој ден од нас да бидеме сол и светлина на таа земја, да го проповедаме Твоето Евангелие и да веруваме и да знаеме дека Ти си тој кој што е одговорен за резултатите, а не сме ние. Составаме во Твоите таткови раце и Ти биди прославен, Татко наш, во името на Исус Христос, преку силата на Твојот Свети Дух. Амин. Благодарам на нашиот брат за словото кое беше искажено. А на нас останува да размислиме за себе, да одлучиме за себе и да се гледаме каде стоиме и што правиме. Нека Бог да го благослови него, да го употреба уште повеќе за негова слава и одново да дојде да ни зборува од Божито Слово. Сега ќе продолжиме, ќе испееме песната број 172. Слушате, векани, Исус, побрзајте, не чекајте. 172-от број. Yeah.
Не знам дали децата се овде или не се. Може би ке дойдат. Сега сакам само да наявам дека пред нас предстои празник. И тоа голем празник. Празник на кој не е целта да ние се веселиме, радуваме, уживаме само, но целта е да го прославиме нашиот Господ и Спасител Исус Христос, кој дојде за нас, кој умре за нас. Исус кој плати за нашите гревови. И затоа ние сакаме да се припремаме малко, да учествуваме, да го направиме уште по-добро, по-свечено, по-весело, да се радуваме заедно и затоа ќе го замолам хорот да остане сега после службата, да малко пробаме, повежбаме песните кои ги знаеме или некои други. Имаме не многу време за вежбање и затоа ќе ве замолам да бидете присутни овде, за да можеме да бидеме поизвежбани. Сега ќе ги замолам децата да излезат, да го кажат стихчето. Господ ги благослови децата. Следната недела во 10 часот е одново утринската богослужба.